Впрочем, коли сметите, и Украина, видовме дека вчера господин Зеленски, председател на Украина, го нарече абсолютно отсутството на временска рамка за НАТО, за НАТО влез на Украина, односно за интеграција на Украина во НАТО алијансата. На што, според Вашингтон Пост, биле лути луѓето од делегацијата на председател, американскиот председател Бајден. Кој е ставот на Северна Македонија за овие барања на Украина за членство во НАТО, инсистирањето на временска рамка? Кој е ставот, нашиот став, вашиот став, кој е ставот за ова барање? Република Северна Македонија има принципијален став од самиот почеток на кризата во Украина, односно војниот конфликт. Меѓутоа, разбира и однос на прашањето на Украина за барањето за нивно членство во алијансата. Република Северна Македонија апсолутно е застапник или се залага за отворени врати на НАТО, значи дека секоја една земја која прво има барање и сака да пристапи кон НАТО алијансата, ние тоа го прифаќаме како позитивно, но се разбира дека таа земја треба да, ако го избеди, односно да ги исполни и определени услови. Исполнувањето на условите значи дека земјата е во целост способна и е во можност да пристапи кон НАТО алијансата, затоа што на пристапувањето кон НАТО алијансата и тоа беше во случај со Република Северна Македонија, не е само користење на придобивките од колективната безбедност, туку е и давање собствен допринос на самата земја која ќе се зачлани во НАТО алијансата кон колективната безбедност. Република Северна Македонија постигнува баланс помеѓу тие две нешта. И тоа е правило кое треба да се почитува и за секоја земја воидина која се разбира сака да стане членка на алијансата, за која вратите се отворени. Она што за нас е приоритет, и да, неспорно, дека Украина ќе стане земја членка на НАТО алијансата. Но приоритет број 1 за сите нас и за Република Северна Македонија како пријател во Украина, меѓутоа и за сите останати сојузници и партнери на НАТО алијансата, приоритет број 1 е победата која треба да биде извојувана во Украина. Сите наши ресурси, сите наши капацитети ги насочуваме кон поддршка на Украина. Затоа што изминатиот период и денес утрово имав можност да се сретнам со жени лидери во областта на одбраната и на внешната политика и представници на граѓанските организации со кои зборувавме на тема што се случува во Украина од наша страна. Не е лесно на вистина. Повеќе од 12 месеци таму се војува. Она што ние го гледаме и за кое имаме наши симпатии и сожалувања од наша страна, навистина многу поинаку кога ќе се соочите и кога ќе бидете присутни на теренот. И нашето разбирање за нивната волја или за да речам за нивниот благо кажано притисок да станат членка на алијансата е разбирлив. Меѓутоа сепак треба да ги приоритизираме работите и само така ќе можеме да ја оствариме она што е крајна цел на сите нас. Страдањата во Украина навистина мора да престане. И токму затоа нашите ресурси, нашата поддршка првенствено насочена кон тоа.